Премиерот Зоран Заев очекува Русија да се спротивстави на приемот на Македонија во НАТО и дека руската реакција може да биде жестока. Тој вели дека е подготвен да го реализира националниот интерес на Македонија без оглед на последиците, правејќи паралела со црногорското искуство и Мило Џукановиќ. Премиерот во интервјуто за црногорската Прва ТВ вели дека Македонија и Русија треба да соработуваат на економски план, но дека кога се работи за евроатлантските интеграции, Македонија веќе го избрала својот пат. Ми желимо да унапредимо нашу сарадњу са Русијом. Желимо парадајз да тамо што више продамо. И купус, и све наши пољопривредни производи кои имамо. Али ми немамо алтернатива него НАТО. За руското влијание на Балканот говори и претседателот Ѓорѓе Иванов. Тој во интервјуто за британски Телеграф вели дека Европската Унија ја остава вратата отворена за кинеското и руското влијание на Балканот поради нејзиниот апсолутен неуспех да се ангажираат и да инвестираат во регионот. Поранешниот министер за надворешни работи Антонио Милошовски е убеден дека во Македонија нема руско влијание и дека двете земји имаат нормални дипломатски односи. Руското влијание во Република Македонија е измислена тема која што треба да му се налепи на некој политички опонент. И од Грција и од Македонија доаѓаат сигнали дека ќе се зафатат со решавање на билатералниот спор, а шефот на дипломатијата Кодзиас дури излезе со конкретен датум кога тоа ќе се случи, а тоа е првата половина на следната година.